Пристигнаа апаратите за отисок од прст кои ќе се користат на 17 октомври на денот на гласањето. Утре ќе гласат пријавените болни изнемоштени лица како и ковид болните во изолација, а апаратите ќе се користат исклучиво во недела. Председателот на Обштинската изборна комисија Виктор Вацев истакна дека се подготвени и во полн состав. Во Обштинската изборна комисија ќе пристигнаа овие апаратите за посебни биометриска идентификација за гласачите, познати како УБИГ. Значи, овие се вкупно на број, како што може да видите позади мене, 80 за сите 80 избирачки места, плюс Обштинската изборна комисија доби како 25 резервни апаратчиња за кои ќе се спроведе гласањето. Овие ќе се користат исклучиво само за денот на гласање, значи оние кои што гласаат дома и ковид изолација исто и во КПД штип, значи апаратите не се користат за гласање. Таму се користи традиционалниот спреј и ламба. Така оди гласањето, процесот на гласање. Од денеска започнуваме со информирање на председателите и нивните членови за подигање на избирачкиот материјал. Утре сабота, значи си имаме распоред. Секој го добива избирачкиот материјал, го носи на избирачкото место, го уредува избирачкото место, доколку има болни и немокни, пристапуваат кон гласање и треба да биде се спремно за недела. Обштинската изборна комисија е спремна и е во полн состав работи. Апаратите пристигнаа запечатени, а отворањето им е дозволено само на председателите на избирачките отбори кои ги враќаат доик кога ќе се затворат избирачките места. Во меѓувреме се подготвуваат избирачките места со тоа што се врши нивна дезинфекција. Процесот на дезинфекција е веќе организиран, значи во соработка со Центарот за јавно здравје ќе се изврши дезинфекција на избирачките места, тоа ќе биде утре попладне во сабота и веднашка после завршувањето на изборите во недела навечер. Значи само во потенцирам во училиштата и во детските градинки каде што имаме гласање. За другите простории каде што имаме гласање ќе се изврши во понеделник на аутодезинфекцијата. За утре се пријавени 139 болни изнемоштени како и 21 лице во домашна ковид изолација. Во недела право на глас имаат 42045 граѓани кои се запишани во избирачкиот список на 80 избирачки места.